Му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домаќинство на Осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Загубивме од Шпанија, 20-31, еден ден одмор и потоа следуваат два меча. Може да се вратиме на оној ритам кој што го имавме пред дуелот со Шпанија и колку ќе биде тешко да се мотивираат одново на истото ниво на ракометарите. Да, ама треба да се фокусираме околу Чекија, со што мислам дека не можеме да мислиме дека имаме веќе превари. Јас мислам дека нашата финала е против Чешка, со што ситуацијата е добра. Ситуацијата е добра, со што ако имаш победа, најверојатно ќе играш за пето или шесто место и имаш шанса да играш полуфинале. Јас мислам дека разликата против Шпанска беше многу, ама треба да научиме, треба да заборавиме кога имавме победа, исто така. Треба да заборавиш дека ти имаше победа и треба да се фокусираш околу следен натпревар и тоа е тоа. Кирил Лазаров е повреден, има уште неизвесност околу неговиот настап. Имаме ли некаква стратегија како би поминале без него доколку тој не биде подготвен да игра? Не знаеме да игра или не. Сега е со терапија и утре ќе видиме каква е ситуацијата и ќе решиме што ќе правиме. Ама треба да се обидеме да играме без него, ако не може да игра, и треба да заборавиме дека е Киро Лазаров, што мислам дека играчите се чувствуваат многу добар кога Киро игра, ама треба да се навикнеме да играме кога Киро не може да игра. Чешка е покажа добар ракомет на ова првенство, игравме против нив во квалификациите. Што е она што Чешка го измени од оние натпревари кога игравме на тие во квалификациите? Се различно, на пример, не играат исти играчи. Тогаш треба да гледаме, треба да анализираме како е сега оваа репрезентација. Има добри играчи со квалитет, големи, има добра одбрана, добар голман, добар среден бек, има се, ама јас мислам дека сега треба да заборавиме дека ние изгубиме против Шпанија, имаме добра шанса, што пред еден месец, ако ти кажуваш дека имаш шанса да играш полуфинале, кога треба да играш во натпревари, јас сакав, но, ама и сега имаме оваа шанса, знаеме дека Киро не знаеме да игра, ама има шанса.